Денес се навршуваат 65 години од раѓањето на вториот председател на Република Македонија Борис Трајковски. Се случи тоа на 25 јуни во веќе далечната 1956 година во нашата Струмица. Се случи неизмерна радост во семејството Трајковски, бидејќи истото одеднаш порасна за два нови членови. Се родија близнаци, најпрвим Борис, а по него и Александар, та заедно со постариот Мојсеј се сторија тројца браки. Тројца синови на нивните горди родители. За жал, епилогот од трагичната авионска несрека која се случи пред 17 години е причина исто толку години роденденот на председателот Борис Трајковски да го одбележуваме на ваков начин. Многу пати досега сме зборували за животниот и професионалниот пат на нашиот сограѓанин и секогаш тие наши навраќања на неговиот живот и дело изобилувале со бројни факти, подсетување на значајни настани, редица извадоци од негови изјави, но и изјави од други светски државници за него. Сето тоа станува дел од нашата меморија и причина да бидеме единствени во заложбата за председателот Трајковски, заборав не смее да имаме. Во прилог на тој незаборав, на неговиот живот и дело, оди тврдењето дека името на Борис Трајковски е на рамништето на најистакнатите архитекти и градители на мирот во европските и светски рамки. Таквото место го заслужи затоа што тој беше оригинално олицетворение и исклучително редок поклоник, поддржувач и иницијатор за изнаоѓање на разрешници, дури и за најгорливите прашања кои ги тиштат граѓаните на нашата земја. Се разбира, председателот Борис Трајковски го имаше во себе универзалниот клуч кој ги отвара сите порти. Тој знаеше добро познатиот и испробан рецепт кој вели дека проблемите треба да се постават врз постулатите на диалог, доверба и толеранција. Се разбира, поттикнувајќи го тој рецепт, тој неретко се ставаше себе си и како влог, и како заложник, и како гаранција на страната на вистината, бидувајќи во спрега со вистинољубивоста и со безрезервната преданост кон силната верба во човековата вредност, без разлика на неговата национална припадност, политичка ориентација или верска определба. Таков беше Борис Трајковски. Таков беше неговиот светоглед, кој за век и векови треба да биде спастрен во македонскиот споменар. За да биде навистина така, мора да се погрижат современиците на Трајковски, кои ќе ја пренесуваат вистинската приказна за него на идните генерации македонци. Председателот Трајковски тоа го заслужи со неговото мало по обем, но големо по содржина државничко дело. Тоа го заслужи од и ретки се луѓето во светската историја кои доаѓале до врвот на својата политичка и државничка кариера, а при тоа знаеле да останат своји, да бидат препознатливи и да останат со истите човечки специфики, вредности и мани, какви што ги имале и порано. Без сомнение, станува збор за исклучителна доблест, која е имуна на сите можни влијанија, но и опасности да биде контаминирана од негативните особености на новото време. Накусо кажано, најголемото достигнување на еден човек е кога останува човек, без разлика на позицијата која има во обштеството. Некаде во сведоштвата и бројните написи за председателот Трајковски ќе остане напишено. Тој поседуваше карактер, редок за балканските простори или за светот, бидејќи повеќе се грижеше за другите, отколку за себе. Истовремено, тој беше и скромен човек, кој никогаш не заборави од каде потекнал или до каде се протегаат неговите можности. Но сепак, тој имаше способност да влијае на луѓето и со голем ентузијазам да ги натера луѓето да ја подкрепат неговата визија за подобра Македонија, подобар регион и подобар свет. Во името на сето тоа, ја одбележуваме 65 годишнината од неговото раѓање
велејќи и овој пат дека бевме и остануваме горди на нашиот сограѓанин и на неговото државничко дело. Ви благодарам.